Ете така, почитувани, ја погледнавме кратката најава, сега е време да започнеме и со денешните содржини. Денешната Естрада Плюс ќе ја започнеме со Ѓоко Јовиќ и Енерџи Бенд. Три концерти досега исполнети до последното место. Тие се на нивната четврта по ред турнеја во Австралија. До крајот им преостануваат уште осум концерти пред нашенците. Дугина пуста далечина, одам рано пред месечина, оставам дробни дечиња мои, чувај ги, мила, ко очите свои. Дугина пуста далечина, одам рано пред месечина, оставам дробни дечиња мои, чувај ги, мила, ко очите свои. Оставам дробни дечиња мои, чувај ги, мила, ко очите свои. Ѓоко Јовиќ и Енерџи Бенд во моментов ја остваруваат нивната четврта турнеја во Австралија. Момците досега одржаа три концерти пред нашенците во оваа далечна земја, а како што дознаваме, салите во кои настапуваа биле исполнети до последното место. Па, вака, имаме Мелбурн, Сиднеј, Волонгонг, Перт, Бризбейн, ако не се лажам, Голд Кост, Джелонг. Така, во сите градови каде што ги има нашенците. Па нашенците ги има секаде. Да. А каков е репертоарот? Какви песни најчесто ќе пеете најмногу? Па видете, најчесто пееме македонско, се знае, македонско, но потпевнуваме, значи, и српски песни, така да претежно македонско. Па моите очекувања се како и секогаш, дефинитивно најпозитивната публика, највеселиот народ. Јас мислам, значи, кај што има македонци, значи, кај што настапуваме, кај што има македонци, тоа мора да биде весело, расположено на најгорно ниво. Секогаш. Како и претходните турнеи, така и сега Ѓоко и Енерџи биле топло пречекани од нашите Македонци. Со оглед на тоа што Македонците важат за најпозитивна и највесела публика, тие велат дека се презадоволни од настапите и си поминуваат одлично. До крајот на турнејата им преостануваат уште осум концерти. Куќо моја, куќо стара, тебе никој не те отвара.